Зошто белата боја е најпопуларна за вц школките? Иако тоалетите може да се најдат и во други бои, овие производи најчесто ги има во чиста бела боја, а за тоа постојат две главни причини. Тоалетните шолји се направени од порцелан. Ова е многу цврст материјал кој лесно се чисти. Бидејќи белата боја е најевтина, тогаш и не е чудно што целиот порцелан е обоен во бело. На овој начин тоалетните шолји стануваат подостапни и поевтини. Ова е добар и тврд материјал, а по печењето површината станува стаклена, водоотпорна и отпорна на дамки. На овој начин тоалетите полесно се чистат и покрај тоа што се бели. Според теоријата на бои, нијансите влијаат на нашите емоции на различни начини. Иако може да има културни или полови разлики на начинот на кој ги перципираме нијансите, белата боја обично се поврзува со сигурност и чистота. Затоа бањите и болничките одделенија обично се обоени во бело. Позитивната перцепција на белата боја го прави идеална за бањи. Според студијата која била спроведена на Институтот за технологија во Турција, прекрасните и украсени тоалети се појавиле на почетокот на 20-тиот век. Белите тоалети се неутрални и доволно лесни да се вклопат во внатрешноста на секоја бања, од која било големина, а нивниот класичен изглед одговара на секој дизајн.